Здраво на сите и добре додовте во моето ново видео. Во ово видео ќе ви покажам три различни делови на вашето тело, односно три категории на мускули, кои што ќе ги направиме во едно јадро како целина. Првиот дел е hip muscles, односно мускули на колкот. Вториот ќе биде back muscles, односно мускули на гръбот. Во трета категорија на мускули е abdominal muscles, односно стомашните мускули. Првата вежба како што може да погледнете е плент и таа се изведува статично. Што значи тоа статично? Тоа значи дека нема никакво движење при изведувањето на таа вежба. Доколку ви е тешко вака моментално како што гледате на видеото, можете слободно да ги спуштите вашите коленици долу на подот, за да си го лесните, односно да вежбата ја направите полесна за изведување. Втората вежба како што може да погледнете исто така во видеото е навекува супермен. Та се изведува исто така со останеност на телото долу на подот. Се истигнуваат нагоре рацете и нозете заедно. Значи има подигање на горен дел од телото на рацете и на долниот дел од телото на нозете. Тоа се задржуваме максимум една секунда и се спуштаме долу. За да модификуваме оваа односно, оваа вежба да олесниме за почетниците, можете да правите на следниот начин, како што исто така на видеото. Значи десна рака, лева нога, значи спротивно од вашата рака. Ако е лева рака, тогаш е десна нога. Или пак ако е лева нога, тогаш е десна рака, се едно, исто модување. И одиме на последната вежба, како што можете да видите во видеото, ќе поставам настрана. Раците ми се прекрстени на моите гради. Телото е исправено, значи на права линија, свртено на страна. Нозете е кога ги креваме од подот кон горе и од горе, кога ги спуштаме кон подот, остануваат ближени една до друга. На македонски ова би се нарекло двојно, множно подигање на страна. Мислам, тоа е моје мислење, сега вие ќе се одлучите како ќе си го наречете ние, затоа што англискиот назив е многу подолг. Double side leg lift. И тоа беше тоа за ово видео. Доколку ви се допадна, ставате лайк, доколку не, subscribe, донирајте во знак на поддршка за развој на каналот, а ние се гледаме во следното видео. До тогаш, поздрав, peace!